Има корона. Има корона. Има корона. Што би можел да снимам? Да размислам. Значи, според мене, вака ако гледаме, пандемија е. Да, пандемија. И во ова видео малце ќе ве едуцирам како гроѓето да го тргнам пред да ми се тресне. Во ова видео ќе ви кажам неколку чекори како да се заштитите од корона во пандемија. Така да на ова видео нема да барам ни лајкови, ни сабскрајби, ни прегледи, туку само ќе ве едуцирам вас како да се заштитите на некој начин од коронавирус, бидејќи ако не ви се верува, во декември на коронава ги правиме една година како ни е на гости. Браво. Корона има. Иначе, немојте, вие што ме гледате, немојте да сте искочиле без маска, пошто ако фатите корона, да не кажам, отиде човекот. Шај се, леле, колку црно стана видеово. Се шалам. Значи, денеска ќе ви кажам кои препарати треба да ги користите во време на пандемија. Да. Ајде, газ. Значи, ова е антибактериски шампон. Овој, па да, шампон. Антибактериски шампон од лимон. Сад, српски, ама 99% сите разбираме српски. Ова е шампон од лимон, антибактериски, антибактериски, научи се, Кико. И идемо даље. Ова е сапун за раце. Сапун за раце. Што имаме друго? А, имаме дезентал. И сега ми треба на мене како да ви, да, употреба ќе читам. Дезентал е раствор, дезентал е раствор готов за употреба. Се употребува за дезинфекција и дезодорирање на раце, прибор за јадење, сите видови салви и кунски апарати, ладилници, помошни простори, санитарни производи, ѕидови, подови, кола, патаси, санитарни простори и ѕидови кои може да се дезинфицираат или чистење, да се исчисти со дезинфекција, се пребришуваат и мијат со вода, а понатака можете да ги поминете и со сува крпа. Дезинфекцијата се врши без разгледување со пребришување, миење, испарење и потопување на раскиснување. Значи, ова е дезентал. Имаме дезентал, имаме антибактериски сапун, имаме антибактериски шампон и исто така имаме ова вртче ти е Биостеп гел, ова е гел за раце, еве го. Ова е гел за раце, значи да ви повторам. Имаме гел за раце, имаме дезентал, имаме антибактериски шампон, имаме сапун. Леле, грбот како ме боли, брат. И најважното од се, сега, додуше може, секој може да си ги дозволи, и маската, значи, о, грбот. Значи, ова маска се става вака со два прста. Ги ставате овие тука, е вака, пазете, ги ставате вака. И автоматски маската ви се мести на лице. Ако сте во можност, можете да си дозволите и хируршки ракавици. Јас моментално сум си топ. Не, прво вака, ова се прави вртче. Значи, ова ти е вртче гел. Сега не знам дали е отпаковано, не ме ни занима. Океј, fuck it, отпаковано е. Брат, зашто не... Брат, озбилно? WTF? Леле, ама сум глуп, од внатре треба да го отворам, леле. Значи, ако сте во можност, можете да си дозволите хируршки ракавици. Не се скапи, 20 денари се. Е, 20 денари се на парче, не за цела кутија. Така да, колку толку нешто ве едуцира за како да се заштитите од нашиот омилен гостин, Корона 19, yeah, Корона, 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 Корона. Значи, леле, чекај, чекај, чекај. Океј, доста беше глупирање. Значи, ве информирав све. Доколку ги имате овие работи, и ако ги користите често во вашиот простор, користете ги шампонот, сапунот, дезенталот, гелот, маската и обавезно маска и обавезно ракавици. И сега во ташна да си носите едно малечко шишенце за гел. Па тоа беше тоа за овој видео, се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, поддржете ме со лајк и со сабскрајб. Многу претерав, нели? Колку сум кретен. Кретен! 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 Леле, значи, одамна не сум снимал вакво хигиеничко видео. Само Ламбо сакаш со нас, а те паркираме тебе по карго. Бум!